Во делот на Кочанската котлина кој припаѓа на општина Чешиново Облешево, земјоделците од своја рака ја палат сламата од овогодишната жетва на јачмењот и пченицата, не водејќи сметка дека при тоа предизвикуваат огромни штети и ги загрозуваат објектите во полињата, како и на населените места. Само брзата интервенција на кочанските пожарникари успеале да го спаси четиричленото семејство кое се нашло во принудно застанат автомобил кој поради дефект останал на магистралата Штип-Кочани и се нашол на патот на огнената стихија. За среќа семејството е евакуирано и итно било хоспитализирано во Кочанската болница, а потоа пуштено на домашно лекување. Во огнената стихија изгореа над 20 хектари површини, а од огнените јазици се оштетени и други насади. Во едно деноноќе пожарникарите интервенирале на втор подметнат пожар, при што е евакуирано семејство, а потоа е спасена и нивната куќа. Меѓутоа, не се спасени над 2500 бали слама, кои целосно изгореа. Поради директните штети, опожарувањето на стравништата го уништуваа и полезниот дивеч во полињата. И покрај законските забрани за палење оган на отворено, земјоделците не се откажуваат од старите навики. Надлежните во изминатиот период имаат изречено 29 казни и поднесено две прекршочни пријави, ама и понатаму во Кочанско горат стравништата.